Почитувани граѓани, почитувани медиуми, денес го објавуваме најновиот скандал поврзан со една од најблиските соработнички на Мицковски, министерката за енергетика Сања Божиновска. Божиновска, која важи за партнер на Мицковски во енергетиката, ја представил како врвен експерт и менаджер во оваа индустрија. Божиновска, која криеше и се уште крие дека има бугарски пасош, крие и многу други работи поврзани со нејзиното работење во приватниот сектор. Компанијата Енага Сервис Трейд до Скопје, фирма чиј основач и управител била токму Сања Божиновска, во период од 2016-2017 година направила долг од речиси 1 милион евра кон државната фирма МЕПСО. Замислете, над 70% од купниот долг на МЕПСО во тоа време го направила само една фирма, фирмата на Божиновска. Долгот е за неплатена електрична енергија и до крајот на 2017 година достигнал 59 милиони денари или скоро 1 милион евра. Еве го тој документ. Одиме понатаму. По одредено време, МЕПСО покренува постапка за наплата на долг и иницира тужба против фирмата на Божиновска. Во 2019 година спроведено е и вештачење од судски вештак, кој утврдил висина на камата за фирмата на Божиновска, која му должи на МЕПСО. Значи, цели 2,5 години Божиновска нема абер за плаќање на долгот кон државата. Со наталожен долг кон државата, Божиновска го менува името на фирмата и прераснува во друг субјект. Наместо Енага Сервис Трейд, сега се вика Карс Трейд Доел Скопје. Веќе во 2022 година, фирмата Карс Трейд Доел Скопје работи со загуба и станува деловно неактивна. Причината за бришењето е поради тоа што не поднела годишна даночна пријава. Внимавајте за 2019 година. Денес ја прашуваме Божиновска, а го прашуваме и Мицковски, каде се парите? Дали се вратени 1 милион евра долг кон државата на фирмата МЕПСО? Кој де факто се пари на граѓаните? Каде се 1 милион евра. Ова ли се менеджерските способности и експертизи на Божиновска да згаснува и менува имиња на фирми кои должат? Понатаму, Мицковски да одговори како може да постави кадар да раководи со енергетиката и де факто да биде одговорна за работењето на МЕПСО, а при тоа таа должела на МЕПСО огромна сума пари. Дали ова не е само по себе конфликт? Зошто Мицковски ја избра Божиновска, дури и направи цело ново министерство? Во каква бизнис релација се двајцата? Почитувани, сада само располага со други информации за катастрофалниот учинок на Божиновска во приватниот сектор, кој укажува дека таа не е способна за функција, но има и сомнително минато како менаджер. Како ова ќе се одрази на нејзиното работење, можеме само да предпоставиме, но повеќе од јасно е дека ништо добро не може да се очекува. Во следните неколку денови ќе излеземе со повеќе информации за сите овие скандали.